Втора година во Веспрем, но прв настап на завршниот турнир за тебе. Кои се твоите очекувања, еве, од натпреварот со Хелце? Па добро, значи, пред се одигравме, значи, сите од нашата група стигнавме овдека, четири екипи, мислам дека доволно се познаваме сите. Не очекува утре Келце, игравме оваа година два пати против нив, успеавме да триумфираме два пати во едно исклучително тешки натпревари, славевме со по еден гол разлика, мислам дека и во двата натпревари, така да очекувам еден сличен натпревар и во сабота, неизвесен до последниот момент. Така да мислам дека нема што да се сокрие меѓу двете екипи, тактички нешто, мислам дека доволно се познаваме и ете, кој ќе има поголема желба, поголема глад за победа и малку среќа, мислам дека ќе стигне до финалето. Во второто полуфинале играат Вардар и Барселона, ти беше една сезона дел од Вардар. Ќе навиваш, ќе имаш симпатии за вардарци на оваа средба? Па сега го кажав, ете, ако може тоа сценарио да се деси, би посакувал финале со Вардар и ете, ако може, повторно некој македонски играч да ја освои Лигата на шампионите.